Почува новата сезона на тинеџерскиот ТВ серијал Тин Камп, кој што ги воодушеви и младата и повозрасната генерација, ги задржа пред малите екрани, поточно на македонската телевизија, каде официјално почнува утре, но со авторот, со сценаристот, со продуцентот и главниот лик разговараме во продолжение за новата сезона. Од мојата лева страна, Марија Јанчевска и Цаци Паковска. Добро утро. Благодариме за поканата. Ајде веќе добар ден. Станати сме разбудени. Цаци, она што е навистина многу интересно, кога се во прашање тинеџерите, тој специфичен раст, да речем, години, кога е тешко да им се задржи вниманието, и во ова дигитално време во кое што живееме, успеавме да ги задржиме на малите екрани со првата сезона. Што се случи? Што е толку специфично во Тин Камп? Како што кажа, се работи за еден период во животот на младите, да речеме, кога созреваат во тој пубертетски период, кога веќе се пронаоѓаат себе си, кога се осознаваат кои се, што се, кога се соочуваат со првите проблеми во животот, затоа што претходно родителите се тие кои што ни ги решаваат сите проблеми, родителите се тие кои што не водат од точка А до точка Б на курс, на училиште, и веќе на таа возраст од 14-15 години младите на таа возраст се осамостојуваат, почнуваат да се дружат, почнуваат да покажуваат различни интереси, меѓутоа им се случуваат и првите проблеми, кои што имавме можност на некој начин да ги видиме во првата сезона. Мислам дека серијалот е тој кој што ја погоди таа возраст, затоа што реално ги прикажа проблемите со кои што се соочуваат младите на таа возраст. Мене ми беше многу важно дали е релевантно, затоа што јас секој сценарио кога имавме проба со актерите, прашав дали е ова релевантно, дали навистина се случува, дали вака реагирате, што имаше потврда од нивна страна, што значи дека се уште размислувам како младите, што е добро, со оглед на тоа дека го пишам сценаријата. Да. Така да, за вторава сезона отидовме чекор понатаму, со оглед на тоа дека без разлика што самиот серијал почна со приказната за Миха, Филип и Стаси и Боно, кој што беа од Дајте музика и порасна, и сакавме во принцип да има серијал каде што ќе видиме како тие созреваат во тој адолесцентен период. Меѓутоа имавме голема среќа на кастинг да најдеме дополнително деца кои што се преталентирани, кои што навистина се повозрасни 2-3 години од Миха, Филип, Стаси и Боно. Меѓутоа се работи за деца кои што за моја среќа се прекрасни и се вистински херои, во смисла можат секој, без разлика што глумат различен лик во серијалот, секој од децата што ги гледаат да се идентификуваат, затоа што се работи за деца кои што спортуваат, се добри ученици или добри студенти, со оглед на тоа дека оваа година голем дел од екипата веќе се запишани на факултет. Значи, најмалиот ни е Филип, кој што има 15 години, од главните улоги, значи дојдовме до Боби кој што има 23 години. Така да во принцип една средна вредност на возраст беа 18-19 години, веќе полнолетни деца кои што го надминале тој период, меѓутоа може да глумат деца од 16-17 години во полно светло да ги прикажат проблемите како што се, и да не биде самиот серијал и самата содржина интересна само за децата и за тинеџерите, туку и за нивните родители. Затоа што многу родители не се свесни со што се соочуваат нивните деца на тој период. И ние сме го поминале тој период, не сме биле искрени со родителите, знаете дека информациите дома ги споделувате онака како што ви одговара. Селективно, точно. Така да мислам дека со оваа серија ќе имаат барем некаква слика за тоа што се случува во период каде што децата се обседнати со социјални мрежи, некакви си нереални лимити за убавина, нешто што не е реално, обседнати со надворешна убавина, дополнително општествени проблеми кои што можат да настанат. И конкретно за истото сакав да прашам, убаво што го спомена тоа, дека и за родителите е серија која што треба да го привлече вниманието. Не ли стравуваше дека ќе зборуваш за некои работи отворено, иако сме стигматизирано општество? Па мислам дека без разлика што јавно, да речеме, не се зборува за некои работи, секој родител е свесен за тоа што се случува во нивното семејство, што може да се случи и кои ќе бидат последиците. Да речеме,
Навистина е тешко да се спомене, меѓутоа во последните 2 години во Македонија се случија 2 самоубиства на деца на таа возраст. Едното беше од Ѓорги Димитров гимназија, другото беше од како се каже? Не е важно, не е ни важно. Да, но да речеме, од многуте, не знам, статии што ги имав прочитано и консултации со луѓе, генерално причината за некој таков чекор е банална. Меѓутоа, на дете на таа возраст, во тој период личи страшна, дека нема решение. Токму една од темите кои што ја обработуваме во втората сезона е обид за самоубиство. Колку и да личи брутално, мора да се зборува за тоа. Мора да се препознае. Мора да се видат причините зошто некој доаѓа до таа позиција, до таа психичка состојба за да посегне по својот живот. И не само тоа, уште милиарда проблеми што се соочуваат. И некогаш и да ги разберете децата зошто ги прават тие постапки, затоа што има позадина, без разлика дали е тоа односот со сопствените родители или пак со пријателите или отфрлен или е, не знам, интровертен. Значи апсолутно не е дека ги даваме одговорите на сите проблеми, меѓутоа ги зачнуваме. Она што го кажуваше дека мора да бидеме повеќе будни, дека таа е поентата, да бидеме будни, ќе ја вклучиме Марија. Колку за тебе, со оглед на тоа дека не е прво искуство, колку за тебе беше предизвик влегувањето во Тин Камп, со оглед на тоа дека е многу успешна Дајте музика и Дајте музика си го направи своето, ги помести границите во општеството. И тие се тие млади херои кои што продолжуваат да бидат херои, сега се вклучува и Марија, како велиш екстра талентирани млади. Колку за тебе беше предизвик? Нормално дека беше огромен предизвик. Јас имам огромно искуство претходно со глума и сето тоа, меѓутоа овој проект не е нешто кое може да се спореди со другите проекти, бидејќи таму повеќе го гледаш како работа, а тука на некој начин ние бевме како една фамилија која еве повеќе да кажам и цаци можам да ставам во нашиот круг на деца кои ето уште од прва сезона, па и другите што дојдоа во втора сезона што се вклопивме. Повеќе беше како друштво кое на вистина ние и вон снимање се дружиме. Едноставно одење на екскурзија и буквално и снимање на ситуациите. Да, и снимање на нешто што вистински се случува. Да, буквално. А екскурзијата за секогаш се памти. Да. Така да не го гледав ова толку како работно искуство. Да, не ми беше како работно искуство, туку нешто што од лани, ај се гледа дека ти исполнува, дека си среќна. Искуство од лани повеќе ми беше на потреба годинава. Буквално кога си го правев тој распоред нели за летото, не можев да го замислам летото без снимањето. Да. Јас сум воодушевена на сите кадри што ги имате од Македонијава, на тоа сум воодушевена и особено младите и помладата генерација од 8 години нагоре, кои што и се препорачувани да гледаат, кои што и немале толку можност да прошетаат, имаат сега можност да видат. Па ние на мапата повторно го вративме Крушево, без разлика што повозрастната генерација е свесна за убавините, за историјата, за апсолутно за све. Голем дел од децата воопшто не стапнале во Крушево. Значи после серијата веќе прашуваат многу деца каде се наоѓа Тин Камп. Како што, не знам, прашуваат каде се наоѓа Старо Мало, Дајте музика, разбирате? Така да многу е фино да се покаже. Оваа година снимавме и во Охрид, да речеме, во кампот Љубаниште, меѓутоа има децата и настап во Античкиот театар. Значи, еве ќе ви открием еден мал детал. Ние се прашувавме како ќе успееме за 2 дена да наполниме Антички театар со 2000-3000 луѓе. Меѓутоа, ние само објавивме еден оглас на Инстаграм со стори. Античкиот театар беше препон со деца, дојдени за снимањето за потребите на нашата серија. Убаво се. Со нетрпение чекаме да го видиме после се тоа. После долги години, што мене ми е многу драго, се појавуваат деца со кои што публиката може да се идентификува. Секој да се пронајде во различен лик, во различен проблем. Тоа некако се наследува и од Дајте музика. Апсолутно. Ние со Дајте музика повторно привлековме публиката да гледа македонска програма, да слуша програма. Без разлика што навистина Дајте музика е едукативна, ги обработува темите со кои што се соочуваат децата,
на таа возраст. Но децата почнаа да слушаат македонска музика повторно. Збориме за македонска квалитетна музика. Со оглед на тоа дека јас цел живот се борам против кичот, шундот, неквалитетната музика и мислам дека, знаете како, не може човек на 25 години или на 35 да почне одеднашка да слуша квалитетна музика. Знаете, нашето уво се привикнува уште од мали години. Така да децата, ако слушаат една убава и квалитетна детска музика, па за тоа е одговор, знаете како, на нашите концерти, кога ќе видите дека илјадници деца во еден глас ги пеат сите песни од А до Ш, нема поголем медал за она што ние го работиме како тим и во Дајте музика во Тин Камп, дека сме направиле добра работа. И важно е она што ќе го прикажеме, а ние се трудиме да продуцираме квалитетна програма македонска телевизија, така и ќе продолжиме, ќе останеме добри од тим, не се менува. Марија, што ќе ни препорачаш да гледаме во втората сезона? Цаси ни откри неколку работи, а ти што ќе препорачаш? Која е некоја епизода која што не смееме да ја пропуштиме? Апсолутно, за да го следите текот на настаните, не смеете да пропуштите епизода. Меѓутоа, мислам дека треба целата публика малку поотворено да ги следи приказните на децата и едноставно да остави простор децата сами да си децата, како зборувам, како јас да не сум, ние самите да си го прикажеме во текот на тие 10 епизоди нашето искуство како тинејџери и секако децата што се на наша возраст да си се пронајдат. Тоа баш тргнав и преска да кажувам дека овој проект исто така многу посебен од причина што улогите кои ние ги толкуваме се навистина горе-долу наша возраст, што отвара еден, за мене многу фасцинантно, што отвара еден огромен опсег на ситуации кои се вклучени, мислам, од самоубиство, ете веќе што го спомна Цаци, до навлегување на децата во еден во свет на возрастните и првото нивно среќавање со тие проблеми на возрастните и како тие се снаоѓаат во тие моменти и како карактерот нивен влијае како тие ќе се снајдат. Дали на пример некој ќе се дали ќе се снајдат, дали некој ќе се повлече во себе, дали некој ќе се отвори на другарка, на другар, професор и така натаму. И тоа што кажав, нели, во другиве серии, мислам што ги гледаме ние светскиве, обично тинејџерите ги толкуваат возрастни луѓе и мислам дека тоа не е толку релевантно, многу одзима од автентичноста. Со оглед на тоа во нашата серија главните улоги ги толкуваат тинејџерите. Значи, возрастните актери се тука во споредна улога и се на некој начин ја комплетираат сликата. Без разлика што оваа година можеме да се пофалиме со имиња како Тони Михајловски, Сара Климовска, Петар Мирчевски, уште од лани беше директорот, остана оваа година Тамара Ристевска, овој пат во улога на наставник и српскиот актер Милан Калинич, кој што во просторов на бивша Југославија навистина познат и како телевизиски актер, како водител. Така да имавме среќа да направиме една комплетна актерска екипа, вклучувајќи ги децата, во кои што имаме и нови ликови, како и возрастните, и навистина сум срекна од она како финален производ што го добивме на крај. Да не забораваме да спомнеме што е многу важно, без разлика што музиката потекна од Дајте музика, се работи за деца талентирани и кампот е тоа, деца талентирани во играње и пеење, кои што идат на музички камп во Крушево. Оваа година имавме, па не можам да кажам среќа со оглед на тоа дека си ја истеравме сами работата, меѓутоа најголемите хитови од последните 30 години на ниво на Југославија успеавме да ги добиеме правата. Да речеме од еден Оливер Мандич, Екатерина Велика, Срđan Џул, Кире Митрев и од нашите македонски автори на вистина легендарни хитови, со кои што новите генерации повторно ќе дознаат за некоја музика која што се слушала пред 30 години, меѓутоа била квалитетна и правиме ревайвал, како што успеавме да направиме со многу различни песни од претходната сезона и во Дајте музика исто. Да ви испратам кога почнувате утре?
во 20 часот и 15 минути на македонската телевизија, прв канал, значи секоја сабота и недела идеме со епизодите на Тин Камп, па се надевам дека гледачите ќе им се допадне серијалот и ќе бараат уште нови сезони. Се надевам и ние. Благодарам за гостувањето.